Вау! Верувам дека и вашата реакција беше како мојава. Тинеџерките, поточно двете млади девојки кои ги видовте на снимките, денес се со мене во студиото. Многу млади, а многу талентирани, амбициозни девојки со многу награди и признанија, виртуози во гимнастиката, навистина брилијантни. Не дека се мои густинки, туку тоа е вистината. Јас би сакала да им посакам топло добро иде да на светските, а наши Елеонора Димковска во белата кошула и Јана Николова. Како сте прво да ве прашам? Супер. Мене ми е навистина многу драго што успеавме да нели се организираме да ни дојдете овде, само што се врати ти од Бугарија, така? Да. Од натпревар по гимнастика. Па ева прво прашање за вас ќе ми биде кога и како ви се појави желбата за тоа дека сакате да почнете со гимнастика. Ајде, прво ти. Па како уште од мала, низ дома мајка ми и татко ми ме приметија мојот талент за гимнастика и ти одлучија да ме запишат и така со нивната подршка и мојата надеж, самодоверба и успев во моите успеси. Да, ти? Кај мене идејата беше на мајка ми. Пред да започнам да тренирам гимнастика, одев на модерен танц, но не успев многу се пронајдам таму. И потоа мајка ми решија ме запиши на гимнастика и навистина љубовта беше многу поголема отколку кон танцот и така успеа во гимнастиката. Важно е дека си се пронашла да. Себе си. На кои се натпревари имате учествувано? Па на меѓународни, одржани во Србија, Бугарија, исто на двомеч во Хрватска и на државни во Македонија. Дали може да се пофалиме со тоа дека имаме многу натпревари кај нас за гимнастика во Македонија или сепак не? Мислам сепак не. Годишно на државно ниво имаме само два надпревари, почетен и завршен надпревар. И тоа е се, мислам дека е премалце. Во оглед со тоа што во другите спорти имаме многу повеќе надпревари, но имаме меѓународни други надпревари на кои што учествуваме и може да кажеме дека сме задоволни. Да. Како се една реченица би опишала љубовта кон твојата гимнастика? Прво еве можеш ти како седите па бодати. Па гимнастиката е дел од мене, ја сакам и ако не вежбам, како да фали некој дел од мене, не сум тоа што сум. Да, ти? Па истото јас би го кажала. Ете, дури гледате, драги гледачи, кога толку многу добро се познавате со никого, нели вие две сте другарки покрај тоа што вежбате заедно и веќе дури исто размислувате кога станува збор за гимнастиката. И сега јас верувам дека е потребно напорно вежбање за да се постигнат посакувани резултати, нели? Резултати како што вие постигнувате. Па затоа би сакала да ве прашам, верувам исто така дека секој ден вежбате, колку време бара гимнастиката? Прилично многу, сака посветеност. Ние во главно тренираме 5 пати неделно. Да. Еден тренинг ни траја околу 2 часа. Во текот на летото се случуваше и по 2 пати денот да тренираме, но сепак е напорно затоа што не е спорт кој што бара само трчање, бара концентрација и мислам дека доволно е 2 часа во денот. Мислам дека тоа е тоа. Да. Да. Заедно тренирате, така? Не. Не. Не сме од ист град. Ето, значи, каква грешка. Меѓу тоа секако, нели сте, како што кажав, да. Тоа се стои дека сте другарки и дека заедно одите на надпревари. Тоа, да, е, да. Тоа е многу важно. Дали салата си тоа справи на кои се изведуваат овие импресивни акробации, како што видовме на почетокот од нели, емисијава, дали е тоа вашето хепи плейс и дали таму се гледате во иднина? Па, немаме доволно услови. Сепак сакаме да сме во таа со тие справи да не обкружуваат. Да. Но поради некои услови што ги немаме и ја губиме надежта. Добро, меѓутоа јас сметам дека секогаш кога вие сте доволно добри, нели? И, упорни, и кога да. Кога сте упорни, кога верувате во себе си, дека на крајот на денот се тоа ќе се обезбеди, ќе се подобрат условите и ќе можете еден ден да вистина да станете опознати светски гимнастичарки. Е сега, која ви е омилена вежба?
Мислам, дали вака имаат назив вежбите, не сум многу запознаена или... Да, секоја вежба си има своје име. Или не можете баш да... Греда, разбој, партер. Аха. Попрво би одбрале омилена справа отколку вежба. Е, па, ајде, ве кажете ми омилена справа. Или ајде да не. Ајде, ова са многу конкретни прашања, нели се ви омилено која станува збор за гимнастиката? Да. Ева, јас можам да побарам од режија да ги видиме сликите од вас две. Повеќе од Елеонора, затоа што таа повеќе ме прати, бидејќи нели, рековме беше во Бугарија, малку позафатена. И еве веќе ги гледаме сликите. Навистина прекрасно, прекрасни движења. Морам да признаам. Ова е на плажа. Како успеваш ова да го направиш, Нора? Вистина се воодушевувам на вакви слики. Ова не е обична слика, има уметничка вредност. Верувам, ќе се согласиш. Да. Еве ги гледаме тука двета. Секогаш кога одите на некое место, гледате да направите некоја слика поврзана со гимнастиката? Да. Гимнастиката е во вас, убаво, убаво кажа Јана. На пример ова убаво место, еве, ова во Струга мислам, така? Да, во Струга ова. И ова ти така без раце го правиш овој скок. Јас сигурно не би успеала во ова. Ова се исто ти, Нора? Да. Имате ли одители на некои кампови за... Еве, овде веќе гледаме гимнастичари. Има ли такви кампови? Да, имаме во Охрид еден и имаме еден во Дојран. Во Охрид се оди претежно во јуни месец. И таму може да додат... секој што сака може да оди таму, без разлика дали е во гимнастиката или не. Да. А во Дојран се селектират кои деца ќе одат и тоа се... Всушност припреми и одиме само тие што одиме понад превари. И ево, главно, овде баш. Да. Гледам нели како сте овде гледам Јана на надпревари. Од Бугарија ли се врати со кое место? Јана, не види се близлива во Валице. Со пето место бев финалист на разбој и многу сум задоволна. Да. Секогаш треба нели како што кажав да веруваме во себе и дури кога не сме први да се пофалиме за следниот пат да бидеме подобри. Е, сега ќе ве прашам едно така интересно прашање, кое би требале да бирате во моментов, да може да се телепортирате, се едно купче да кликнете и да бидете на друго место. Дали тоа би било во сала за вежбање или во Макдоналдс? Мислам сала за вежбање. Да. Сала за вежбање. Ето, значи крајно посветени, целосно посветени на гимнастиката. Тоа е тоа. Е сега дали нели кога го спомнавме напорното вежбање и сето тоа. Дали се потребни некои кондициони тренинзи за тоа што како што кажавте, потребна е кондиција, меѓутоа и исто така концентрација, па можеби не знам некои тренинзи каде што учите како да станете концентрирани, фокусирани на вежбите што нели ги правите. Дали се придржувате на здрава исхрана? Да. Па да, треба кондициони тренинзи, но со оглед на условите што ги имаме, не можеме да додвоиме посебно време само за кондиционен тренинг, па го правиме во склоп на часот со гимнастиката. На почетокот правиме едни вежби за определени делови телото, на крајот тренингот правиме за други делови телото, комбинираме, а во однос со исхраната максимално се придржуваме, барем пробуваме, се разбира не може и целосно. Треба посветеност. Да, меѓутоа, оние одстапки, нели, секогаш се дозволени ги има. Да. И не се ништо страшно, така, кога правите баланс со здравата храна. Меѓутоа, секако, нели, се согласите дека е важно да се внимава на... Доста е важно. Да. Потребна енергија, се разбира. И за концентрацијата, тоа се стекнува со самото вежбање. Не може... Тоа не може да ти го даде никој. Тоа сам треба да си го стекнеш. Да. Јас би сакала исто да ве прашам, еве не можам јас сега да отидам на гимнастика така на 16 години и да речам јас сакам гимнастичарка да станам, нели? Така не бидува тоа толку лесно. Мора од малино за да се почне. Да. Верувам.
Сигурна сум, за жал, мислам, ми изгледа многу импресивно кога тоа никој умее да го прави, си велам, леле, како јас не умеам да го правам, ама добро, нели сите сме во одредена област, во одредена сфера добри, треба да се пронајдам да го, нели, правиме она што најдобро го правиме. Дали ви одзема доста време кога станува збор за училишта, за сите оние други обврски, како успевате да постигнете? Па, гледаме максимално да се фокусираме на училиштето. Исто така и на пријателите. Да, и тоа е многу важно. Да. На тренинзите исто така. Максимално гледаме да се фокусираме на се што можеме да направиме. Нешто да надополниш? Мислам дека се е до организирање на времето, има време за се. Да. Се има период за училиште, за учење, за со пријателите, за тренинг. Да. Мислам да колку знаеме самите да го организираме времето, тоа не би представувало проблем. Mm-hmm. Исклучок отсутството од училиште. Тоа многу е нормално кога има надпревар, мислам. Да. И тоа е добро што и професорите не поддржуваат во тоа и не им пречи затоа што знаат дека одиме по надпревар и сум крајно благодарна. Тука со сама ќе се согласам за кога зборуваме за тоа дека нели треба да се оправдуваат отсуството на учениците затоа што е многу важно учениците како што кажав да се пронајдат себе си и кога ќе се пронајдат во одредено нешто да се посветат на тоа нешто затоа што вие така ќе станете нели личности кои ќе бидат понатаму вредни на општеството. Така. Еве јас моментално со Телма, па отсуството од училиште, благодарна сум на моето училиште што успева да ми ги оправда. А вие вака како две гимнастичарки, што мене ми е многу чест и задоволство да ви имам во емисија денес, опишете ми еден ден. Како ви почнува, како ви завршува? Ова прашање не беше баш во така, ама како и да, спонтанизма. Па, станува, ако сме прва смена на училиште, стануваме рано. Сеогаш дома доручкувам, па тргнувам на училиште. Во училиштето, ако јадам нешто, потоа си одам дома, се фокусирам на училиштето, домашното пишувам со фамилијата, одам на тренинг, вежувам и одам дома, домашните работи и тоа. Ти? Па во главно исто. Исто се движиме. Да, добро па. Нели, веќе ја кажавме, двете сте фокусирани на едно нешто и тренинзите, сето тоа. Да, меѓу тоа верувам дека не може да секој ден нели да отидете на кафе со другарите како што да. Така, како да, што да. Можат да кажам децата што се уште не одат она редовно на тренинзи или нешто слично. Па добро, кафето не мора да биде за секој ден. Да. Па добро, точно, меѓу тоа, нели, важно е па да останете посветени на тоа што планирате во иднина да нели ви стане професија или да градите кариера. Да. Дали се гледате како гимнастичарки во иднина? Да. Дефинитивно. Како тоа да ви е нели главна професија? Па главна професија може би не, заради условите што ги имаме. А, ова не го знаев. Хајде кажи ми нешто повеќе за тоа. Немаме доволно услови во државата да, и мислам дека не би можеле да постигнеме некои многу добри резултати и надвор од државата, затоа што сепак во странство имат многу повеќе услови, подобри сали, подобри тренери и мислам дека тие попрво би постигнале да бидат гимнастичари од нас. Да. Добро, меѓу тоа, како што кажав некаде на почетокот, секогаш треба да верувате во себе, така? Ако вие сте доволно добри, кој знае, може би ќе живеете во странство, па таму ќе се појават сите оние можности нели да станете професионални гимнастичарки и како што ве најавив да бидете светки, а наши да останете светки. А наши затоа што вие веќе сте, така? Веќе сте светки со сите оние меѓународни надпревари, турнири како се викаат? Надпревари, турнири, добро, не изгрешив. Јас тука би сакала уште еднаш да ви се заблагодарам што гостувавте во мојата емисија. Ми беше многу драго, прекрасни сте, останете такви и ќе се дружиме ние зад камерата, ама чекайте да одиваме емисија. мала шега. Јас на вас, драги гледачи, би сакала да ви посакам да го пронајдете она за која нели сте создадени, која го правите најдобро, затоа што само тогаш ќе вреди доколку се фокусирате на истото тоа нешто и ќе можете да постигнете многу добри резултати. Исто така ќе го почувствувате оној мирис на среќа, буквално.
во вистинска смисла на зборот. И да, би ви кажала уште едно нешто. Не бидете исплашени дека ќе се изгубите, пробувајќи да се најдете себе си, бидејќи не постојат шанси да се изгубите, доколку барем еднаш целосно не се пронајдат. Чао, чао!